задоволни сме како помина протестот, пред се заради тоа што помина мирно, достоинствено. Тоа беше нашата прва желба и прва идеја. Немавме никаква намера за никакви насилни протести, никакво провоцирање, никаков говор на омраза. И во тие рамки сме задоволни како помина протестот. Оставката на градоначалникот ја првично ја баравме поради непочитувањето на меморандумот кој го подпишавме со него за решавање на проблемите со аерозагадувањето. Тоа беше после вториот протест кој го организиравме на 13 декември минатата година. Меморандумот го подпишавме некои две недели подоцна. Меморандумот беше составен не од нас лично или пак од нашето здружение на граѓани, туку беше заеднички составен заедно со општината и со експерти од општината и како таков мислевме дека постигнавме некаков консензус во однос на барањата наши, на граѓаните воопшто и на тоа што кои се реалните можности во однос на тоа што се може да се направи во поглед на решавање на проблемите на аерозагадувањето. Градоначалникот не го испочитува тој меморандум и тоа беше како некаков повод за да се организира овој протест. Во меѓувреме, кога дури течеа подготовките за протестот, доста од други граѓански иницијативи во Битола ни се придружија и сакаа на некој начин да се изложат сите проблеми во кои ја засегаат општина Битола. Општина Битола, според наши сознанија, јасната слика е во доста запуштена состојба и така да на крајот се постави неколку причини поради кои што се бара оставката, меѓу кои чистиот воздух како прво барање, потоа враќање на спортот и во Битола спортските активности, комплексите кои што градоначалникот ги вети, инфраструктурата и улиците се во девастирана состојба и ред други работи кои што дури и не беа наведени во како наши барања. Откако немавте никаков одговор и почитување на меморандумот кој го подпишавте со општина Битола и со градоначалникот, дали градоначалникот излезе со своја образложение, дури па и за овие протести? Па тој излезе со образложение дека тендерот всушност самиот меморандум се состоеше во тоа што општината како прва точка од тој меморандум беше обврзана да организира уште 4 мерења на квалитетот на воздухот на територијата на општина Битола во 4 различни годишни времења и со тоа да се исклучат или да се вклучат сите можни загадувачи во периодот од сите тие 4 годишни времења, да се направи некаков регистар, повторен регистар на загадувачи на територијата на општина Битола и по тие загадувачи да се реагира некако и да се решат проблемите. Тоа не го испочитува, бидејќи со образложение дека тендерот е пропаднат, потоа со лични дисквалификации, наши дискредитации, сакаше да ја префрли вината врз нас, велејќи дека ние сме во договор со фирмата преку која што ние го обезбедивме првото мерење, кое што се случи на територијата на општина Битола, дека ние сме го уништиле тој тендер практично и сме го пропаднале на некој начин, но во меѓувреме тој не распиша нов, потоа се појави со една изјава во која што велеше дека е распишан тендер и дека е најдена фирма и лабораторија лиценцирана која што ќе го изврши мерењето. Излегуваше се некакво образложение дека нашите мерења не биле валидни, дека ние те мерења кои што ги имавме не сме ги доставиле до општината, што се апсолутни невистини и практично со тоа не е јасно дали сакаше да купи време или пак не беше воопшто ни заинтересиран да се реши проблемот со аерозагадувањето во Битола. Дали очекувате дека тој ќе си даде оставка и во случај да не го направи тоа, какви се плановите за понатаму? Па, јас искрено да ви кажам, не знам што да очекувам, но во однос на следните планови, ние имаме намера да покренем иницијатива за собирање на подписи, на доволен број на подписи за распишување на референдум, во кој што би се поставило референдумско прашање за неговата работа, т.е. дали луѓето се задоволни со работата на градоначалникот, па ќе видиме, се надеваме дека ќе истраеме во таа борба и дека ќе успееме на некој начин.